На новата сезона ќе се радуваат и еколошки освестените. Сузуки го представи новиот електричен скутер. Означен е како e-Address, ќе доаѓа од погоните на компанијата во Индија. Представува важна иновација за марката која купувачите ќе ја препознаат со неговата практичност. Ќе се пробива тивко низ градскиот метеж со електромоторот од 5,5 коњски сили, а литиум железофосфатните батерии кои се полнат за нешто помалку од 7 часа ќе му обезбедат автономија од 87 километри. Маневрирањето на тесни простори го олеснува можноста да вози и наназад, а агилноста ја гарантира новата лесна и многу цврста рамка. Има регенеративен систем за сопирање, а трите режими на возење се прилагодени на секојдневните потреби. Под седиштето располага со простор за багаж од 17 литри, се стартува без клуч, а поврзувањето на ТФТ дисплејот со телефон се подразбира. Цените засега не се познати.